Биди горда на себе, биди горда на своето тело. Во строгиот центар на градот, денеска се одржа модна парада за позитивна слика на телото, насловена како горда што сум своја, каде жени без разлика на големината, висината, кожата, недостатоците, излегува само во костими за капање со цел да ги убедат мажите и жените, да ги соблечат сите видови на предрасуди. Значи, жената е убава и треба постојано да се грижи да биде претхината за својот изглед. Зашто ние сме жени и ние сме моќни. Тоа е денеска мотото на сите. Жени прекрасни. Жени што се грижат за себе си, како вас, како нас. Кој дел од твоето тело ти е најомилен? Задниот дел. Дали го видиме? Ајде. Одлично изгледа, морам да признам, чиста петка. Се грижам на елитеретана, поседувам доста настави, настави каде што се грижам за своето тело, за природниот дух и за тоа да бидам секогаш позитивна, со свој шар. Така да сите жени се охрабрувам, грижете се за своето тело, за себе си, бидејќи моќта е во изгледот. Покрај девојките и жените, пријатно изненадување на присутните беше и учеството на 36-годишната активистка Искра Донева, која отворено зборуваше дека не треба ниту една жена да се срами од своето тело. Многу ми е драго што те гледаме денеска на вака посебен настан, не ти имаме видено во вакви изданија. Па не сте дошли на плажа! Мислам дека секој треба да се чувствува удобно во собственото тело, да се сака себе си и да не се срами од тоа што е. Како реагираат денеска сите луѓе кои што беа на площадот за овој настан? Да ти кажам, не обрнувам внимание. Ја знам дека ја се чувствував прекрасно, се чувствував секси, убаво на сонцево, конечно го дочекавме и така. Овој настан најде на позитивни критики од случајните минувачи, пошто го фотографираа моментот и одадоа огромен аплауз за силната порака, која воедно беше крајна цел на ова случување.